далеку помалку пари ќе добијат институциите и субјектите од областта на културата од Кочани кои годинава аплицирале за подршка од ресорното министерство. Во споредба со минатата година, отстапувањето е големо, особено што се работи за проекти кои се однесуваат на настани или активности што се дел од нивната вообичаена програмска определба. За разлика од 2018-та, кога Општина Кочани само за реконструкцијата на зградата на Центарот за култура Бели Мугри доби подршка од државата од околу 220 000 евра, за тековната година сумата се сведува на десетина пати помал износ. Според јавно објавената програма за финансирање проекти од јавен интерес, може да се заклучи дека позначителна сума добива единствено Драмскиот аматерски фестивал, односно од побараните нешто повеќе од 800.000, одобрени се 500.000 денари. Центарот за култура Бели Мугри пак, за манифестацијата Петровденски конаци, наместо очекуваните 650.000, ќе добие само 100.000 денари, додека за работата на фолклорниот ансамбл Мугри од државата ќе има само 30.000 или 5 пати помалку од побараните 150.000 денари. По значителна сума од 360.000, Министерството ќе финансира за проектот за заштита на етнолошкото наследство со развој на традиционалните вештини, чиј носител е Сдруженијето на граѓани еднакви за сите, кое поднело апликација за 530.000 денари. Останатите апликанти од Општина Кочани ќе добијат помал износ, односно 15.000 денари се наменети за библиотеката Искра за нејзината манифестација поврзана со прославата на Меѓународниот ден на литературата за деца. 80.000 денари, наместо очекуваните 200.000, ќе добие фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов од Оризари за реализација на манифестацијата Ѓорѓовденски обичај. Ваквата распределба на средствата најде на големи реакции кај сите институции и поединци во државата кои аплицирале за средства од Министерството, така што беше најавено дека во наредните денови ќе се разгледуваат приговорите што се поднесени, односно комисиски ќе се расправа за одбиените апликации на годишниот конкурс. Сепак, факт е дека сумата што е определена за проектите од областта на културата за Кочани за оваа година е далеку помала од минатата.